Овој настан е со цел, овој настан како и претходната цела година, значи, имавме ние различни едукации за децата од најмала возраст во училиштата низ нашиот град, каде што ги едуциравме дека превентивните прегледи се она што треба тие да го прават, дека амбулантата не претставува место кое што треба да го посетуваме само кога сме болни и кога ни е потребен лекар за да не лекува. Целта на овој настан е исто да му доловиме на дечињата дека здравствената установа не е место за болка и тага, здравствената установа не е место каде што треба да доаѓаме кога имаме некој проблем здравствен, дека здравствената установа е место кое што може да ни пружи љубов, топлина, среќа и радост, дека е место каде што можеме ние како здравствени работници да му помогнеме на дечињата и на сите оние кога им сме потребни и нормално да ги повикаме да се забавуваат и радуваат заедно со нас во нашата просторија. Целта на овој настан исто така ни е децата да се ослободат од стравот на белиот мантил, да се ослободат од стравот на доаѓањето во здравствена установа, бидејќи знаеме дека постарите како казна за нивните немирни денови викаат: „Ако не сте мирни, ќе ве однесеме на лекар.“ Е, сега ние сакаме спротивното да го докажеме, да ги едуцираме и децата и самите родители дека белиот мантил, докторот, сестрата и сите здравствени установи, сите здравствени лица се лица кои што пружаат помош, кои што пружаат љубов, кои што пружаат топлина и кои што им помагаат на децата и кога се болни и кога се здрави. Со оваа организација ќе се потрудиме да вратиме дел од времето пред короната, односно да го вратиме начинот на кој што живеевме и да донесеме малце радост во детските срца и искрено се надеваме дека ќе премини во традиција која понатаму не само ние, ќе ја продолжуваат и други генерации и ќе биде една манифестација која ќе ја слави градот.